ова издание. Повеќе од 63.000 ново заболени во еден ден во САД. Болници на Флорида немаат слободни места за нови пациенти. Каква влада може да се очекува после изборите? Цврста или нестабилна? Аналитичари ги толкуваат можните меѓупартиски коалиции. Новиот ровер на НАСА подготвен за полетување кон Марс. Рокот за лансирање е тесен. Останете со нас, ќе ви кажеме повеќе. Ве поздравувам од Вашингтон. Јас сум Тошо Огнјанов, а вие го гледате Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Почнуваме веднаш со кусиот преглед на вестите. 45 болници на Флорида немаат слободни кревети на интензивна нега. Заклучно со вчера, оваа сојузна држава регистрираше повеќе од 12.000 нови заразени, што претставува пети ден по ред со повеќе од 10.000 случаи. Околината на Мајами е особено тешко погодена, каде се наоѓаат девет од 45-те преоптоварени болници. Градските власти денеска воведоа построги казни од 50 до 500 долари за секој што нема да носи маска во јавност. На национално ниво, САД вчера забележаа повеќе од 500 смртни случаи и 63.000 ново заразени, што ги рангира први во светот во двете категории. Лидерите на Европската Унија треба да ги продолжат разговорите за буџетот од 2 трилиони американски долари со кој треба да им се помогне на земјите членки да се справат со ефектите од пандемијата. Видлива е поделбата на, од една страна, пет богати северноевропски земји, Данска, Финска, Холандија, Шведска и Австрија, а од друга, јужните нации кои беа погодени од коронавирусот и кои имаат поддршка од Германија и Франција. Какви се комбинациите на политичкиот терен? Каква влада може да не очекува? Цврста или нефункционална? Погледнете што велат аналитичари во прилогот на Мики Трајковски. Резултатите од предвремените парламентарни избори не се изненадувачки, тие се во рамките на предвидувањата од страна на анкетите спроведени во предизборниот период, велат аналитичарите Џелал Незири и Александар Кажаловски. Незири смета дека ова се должи пред се на слабиот одзив на етничките Македонци. Кажаловски пак дека ова е голема опомена, особено за ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ. Од причина што двете партии спроведуваа негативна кампања или така наречена црна пропаганда преку пуштење на прислушкувани материјали. На овој начин придонесоа да бројот на гласачи се намали на двете партии. Паѓањето од 100 на 90 пратеници заедно е една од најголемите и најсилните пораки на овие избори. Треба тоа да двете си го земат сериозно и да согледаат дека начинот на кој ја водат државата во последниве десетина, 15 години е далеку од потребното ниво и е време за ресет и на нивните партии. Како прв кој се очекува да добие мандат за состав на влада е Заев, бидејќи неговата СДСМ освои најмногу пратеници, 46. Според Незири, пред него ќе бидат две опции. Првата е да формира влада со ДУИ, додека втората е без ДУИ и ВМРО-ДПМНЕ, но со сите останати кои добија пратенички мандати. Но и двете опции, вели, се тешко изводливи. И влошените односи, но и условот на ДУИ фактички ја отежнуваат ситуацијата, ги намалуваа шансите двете партии да се договараат. Втората опција е скоро невозможна и ако се случи е во крајност нестабилна, од причина што во неа би учествувале многу политички партии, факт кој ја прави, ќе ја прави таа влада евентуална фрагилна, кршлива и нефункционална. Но ако на ВМРО-ДПМНЕ и се отвори можност да формира влада, ќе мора да ги убеди албанските партии да бидат дел од неа. Најверојатно условот кој ќе биде поставен на маса ќе биде токму премиер Албанец. Каржаловски идентификувал најмалку четири можни сценарија. Најлесното според бројките би било досегашната владеачка коалиција СДСМ и ДУИ. Една од пак полесните или втора за мене можна опција е вклучување, правење голема коалиција со ВМРО-ДПМНЕ и со Алијансата за Албанците Алтернатива, која ќе има повеќе од 100 пратеници. Каржаловски смета дека преговорите за нова влада ќе бидат долги и тешки. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски. Односите меѓу САД и Кина се заоструваат. Неодамна Белата куќа донесе легислатива за санкционирање на официјални лица од Кина кои што ја оспоруваат автономијата на Хонг Конг. Петси Видакусвара има повеќе. Претседателот на САД, Доналд Трамп, го најави најновиот потег на неговата администрација за притисок врз Кина. Today I signed legislation. Потпишав легислатива и извршна наредба за да ја повикаме на одговорност Кина за нејзините сурови постапки кон граѓаните на Хонг Конг. Законот за автономија на Хонг Конг предвидува санкции за физички и за правни лица кои имаат бизнис со кинески официјални лица задолжени за имплементација на новиот Закон за национална безбедност на Пекинг во Хонг Конг. Легислативата му дава право на претседателот да го блокира влезот на овие лица во САД. I think the administration is saying that Администрацијата со тоа сигнализира дека веќе нема да се обидува да го убеди Пекинг да се повлече од Хонг Конг и сега оди кон казнување. Извршната наредба на Трамп го прекинува преференцијалниот третман на Хонг Конг, кој сега ќе биде третиран исто како и Кина. Администрацијата на Трамп исто така успеа да ја убеди Британија да го отстрани кинескиот телекомуникациски гигант Huawei од нејзината 5G мрежа. Претседателот се постави построг кон Кина во однос на неговиот политички ривал Џо Бајден, со кој се очекува да се соочи на претседателските избори во ноември. Joe Biden's entire career has been a gift. Целата кариера на Џо Бајден е подарок за Комунистичката партија на Кина и на катастрофалните грешки што Кина ги направи. Бајден пак го критикуваше Трамп за поттикнување трговска војна со Кина, велејќи дека тој всушност е строг кон Пекинг. The Chinese are spending multiple billions. Кинезите трошат милијарди долари за технологија на иднината, додека ние не преземаме ништо. Кина ќе биде важно прашање на американските избори, вели Зак Купер. Both sides are a bit vulnerable here. Двете страни по прашањето се ранливи. Дури мислам дека претседателот е поранлив. Тој потпиша трговски договор со Кина, кој не ги штити работите кои сега го вознемируваат, како на пример провизии за земјоделски набавки, што им се особено корисни на државите важни по изборите. Трамп неодамна рече дека односот со Кина во голема мера е нарушен поради начинот на кој Пекинг се однесувал во врска со пандемијата и дека не го интересира преговарање со Кина и оти не е заинтересиран за втората фаза од трговскиот договор. Во меѓувреме, Кина воведе санкции за американската фирма за одбрана Lockheed Martin, откако Вашингтон одобри пакет од потенцијални 620 милиони долари за проектили за Тајван и воведе санкции и кон републиканските сенатори Марко Рубио и Тед Круз, кои важат за силни критичари на Кина. Дали роверот Упорност конечно ќе полета кон Марс на истражувачка мисија или ќе се чека друга прилика до година? Што ќе значи оваквото евентуално одложување? Неодамна на Кејп Канаверал на Флорида, научниците и екипажот на мисијата го поставија роверот Упорност на НАСА во предниот дел на вселенското летало Марс 2020 за повторно закажаното лансирање. Ова е научникот од проектот Кенет Фарли. There have been a number of Првиот термин беше 17 јули. Се појавија неколку технички проблеми. Сега леталото е подготвено и пред неколку дена е поставено на врвот на ракетата. Бетани Елман од НАСА вели дека во агенцијата се оптимисти. One of the hard things about Една од најтешките работи при лансирањето ракети е што сѐ мора да е совршено спакувано во вселенското летало. Значи, одложувањето не е заради проблем со роверот, туку пакувањето на роверот во таа ракета, за да може да биде подготвена за лансирање. Но ако лансирањето не се случи до средината на август, мисијата ќе мора да почека додека Земјата и Марс повторно се вратат на соодветни позиции во 2022. Тоа одложување може да чини околу половина милијарда долари. САД, Кина и Обединетите Арапски Емирати испраќаат беспилотни летала на Марс, почнувајќи од оваа недела. Мисијата е потрага по знаци дека на планетата некогаш постоел живот. Инаку, по неодамнешното појавување над Италија, Франција и САД, кометата C 2020 F3, позната како Neowise, го обележа својот пат и над Северна Ирска. Кометата, која НАСА ја нарекува природен огномет, треба да биде видлива по зајдисонце до средината на август. Ви благодарам за вниманието. Бидете со нас и утре. Пријатно.